Јас во друштво бев најголем фрик, би кажала, за социјални мрежи. Со мајка ми се договоривме, добро, кога ќе наполниш 13 години, смееш да имаш Facebook. Направив 13 години, ден претходно, 25 јуни, ја правев фотосесија и памтам, 26 јуни дојде, ја постирав мојата прва слика на Facebook и добив 103 лајкови. Најчесто ми се јепинг видеа, fit checks и влогови. Најмногу ми се допаѓаат јепинг видеата. Сватив дека сликата отишла на Explore page и сликава станува вирална. И само ја го будам, викам, Ендрю Тейт ми пишал. Кој совет би си го дала себе си, еве, на 15, 16 години? Да не се стресираш и да живееш во моментот, дека многу ќе ти фали кога ќе го нема моментот, многу ми фали, многу би сакала да сум пак во средно. Дефинитивно ќе си го земам овој адвајс за себе. Секој маркетинг е добар маркетинг. Пред краток период се случи една случка со мене каде што како може толку млад да се активира за нешто кое што е за постари. Не се согласувам со новите размислувања дека факултетот не е битен. Да, имав сталкер буквално. Буквално.